Во рамките на манифестацијата 10 дена Крушевска република пред Македониумот во Крушево беше отворена изложбата 120 години од Илинденското востание архивска меморија со која државниот архив се приклучи кон одбележувањето на 120 годишнината од Илинденската епопеја. Изложбата содржи на 300 архивски документи и фотографии прикажани на 20 изложбени паноа. Документите се дел од архивските фондови што се чуваат во државниот архив, а се превземени од архивите во Истанбул, Софија и Белград. Мило ми е што и оваа година Државниот архив е присутен со своји проекти на отварањето на манифестацијата 10 дена Крушевска република. Оваа изложба ги прикажуваат создавањето на Македонската револуционерна организација, церемониите на заколнување на членството, дисциплината и солидарноста на организацијата, нејзината структура, познатите војводи и револуционери, подготовките за Илинденското востание, текот и клучните вооружени борби со турската војска. На неколку паноа се прикажани активностите кои следувале по востанието, неговите последици и ефекти, како и конзулските известувања и објавите на светските печатени медиуми за него, истакна директорот на Државниот архив доктор Емил Крстески по повод отварањето нова изложба во Крушево.